На социјалните претприемачи во новата година им посакувам да бидат храбри, бидејќи знам дека контекстот во кој што функционираат не е воопшто едноставен, но да бидат и издржливи, бидејќи верувам дека ерата на социјалната економија доаѓа, а младите токму тоа го очекуваат, да работат за општествена цел. Им посакувам здравје, поголема одржливост, повеќе фондови и поголема препознатливост и се надевам дека со нашиот проект малку повеќе ќе ги актуализираме во 2025 година. На социјалните претпријатија им посакувам поголеми резултати во одржливи општествени корисности и вредности, како и решавање на голем број на проблеми и потреби во заедницата. На социјалните претпријатија им посакувам среќни празници со желба во новата 2025 година да го добијат својот закон за социјални претпријатија. Јас посакувам на социјалните претпријатија да му се случат луѓе во нашето. Тврдо сум убедена и верувам во тоа дека не ни се потребни платформи. Еве, јас работам секој ден на платформи за социјалното претпријатие, туку ни се потребни луѓе. И ако имаме доволно човечки вредности во нашето општество, дефинитивно ќе имаме и развој на социјалното претпријатие.